до завршувањето на гласањето во 19 часот, во Државната изборна комисија се пристигнати податоци за излезност на гласачите од 3174 изборни места, од вкупно запишани 1.653.023 гласачи на овие избирачки места, гласале 801.074 гласачи или 48,46%. Според податоците за излезност кои што се пристигнати досега, најголемата излезност е забележана како и досега во Новаци од 71,07%, додека најмала излезност во центар Жупа 16,90%. Во текот на денот гласањето се одвиваше мирно и без поголеми инциденти на гласачките места. Пристигнати се, односно уважени се 134 приговори и кои се усвоени и е возможено по приговорите избирачко право на гласачите.